Ова е Емин Емини од кичевското село Другово. Вели дека ова земјиште од 824 метри квадратни е негов имот и дека му е узурпиран. Тука е изградена спортска сала и една училница од основно училиште. Na kam marr vendin, e kam bo asfalt, që e pam pares, pa vendim e për uzurpim, a kupton? Edhe në gjyq jemi 27 vita, pi 1998-ën, na kanë uzurpu vendin, 824 metra katror, ni kanë marr. Според него, решението за градба е добиено без одобрение и знаење на семејството Емини. 80-ën elaboratin, dul se kanë i me hallën, elaborat bum, sepse çeçki kur na mur, ne nuk dishëm se e kanë marrë ata, me hallën 60 metre katror kanë i në vendin e jonë, kush ka ditë atëherë? Nuk kemi pas nevojë ta masim. Емини 27 години талка по судовите. Предметот бил и во судот во Гостивар, но оттаму му рекле дека е неоснован. Во ноември се чека уште една судска одлука од судот во Кичево. Ne ta rrëzojmë, për shembull, hallën ose klasin nalt, nuk mundemi ta marrim vendin. Ma mirë vend të na japin, a kupton? Si të kanë pare edhe pare. Nuk mundesh të marrësh vesh me këta, vjodharosha janë. Nuk kemi shtet, po tregoj drejt. Nuk ka drejtësi, ta dish. Емини вели дека нема да се предаде. Правда ќе бара и во судот во Страсбур. ТВ21 праша во судот во Кичево за овој предмет, но досега нема одговор.